Граѓаните од Кочани кои во изминатиот 5-месечен период учествуваа на форумот во заедницата се определија средствата од Швајцарската агенција за развој и соработка во висина од 50.000 франци да ги наменат за изградба на забавно-рекреативен парк во основното училиште Малина Попиванова. Одлуката беше донесена едногласно, со оценката и предлогот е најоправдан и од широк интерес за граѓаните, посебно за најмладите. Освен овој предлог, во изборот беа и дигитализација на библиотечниот фонд во библиотеката Искра, како и формирање социјален клуб. Посебно задоволство ми представува оваа сесија, затоа што оваа сесија на некој начин представува круна на целокупната повеќемесечна работа, како заедно со општината, со поддршка на UNDP, меѓутоа ништо не би било реализирано доколку самите жители на општина Кочани активно не учествуваа на форумот, ги кажуваа, дискутираа за своите приоритети, а еве денеска имаат можност и самите да одлучат што сметаат дека е најприоритетно решение за реализација. Изградбата на забавно-рекреативен парк во основното училиште Малина Попиванова беше образложена со цел да се уреди корисна површина од 10.000 квадратни метри и да се подобрат условите за социјализација и инклузија на учениците од мултиетничка, мултикултурна и различна социјална средина. Проектот опфаќа изградба на детско игралиште, беседница за настава во природа, амфитеатрално прилагоден терен, патеки, спортско игралиште, забавно-рекреативен простор и игралишта за учениците со посебни образовни потреби. Четвртата сесија од форумот во заедницата ја затвори градоначалникот Никол Чуилиев, кој упати благодарност до UNDP и Швајцарската агенција за развој и соработка, затоа што овозможуваат директно учество на граѓаните во процесот на донесување одлуки на локално ниво. Форумот во заедницата е дел од активностите во рамки на проектот на UNDP за јакнување на општинските совети. Петтата завршна сесија ќе се одржи по финализацијата на изгласаниот проект за изградба на забавно-рекреативен парк во основното училиште Малина Попиванова.